Јас се наоѓам, како што можете да забележите од нашата камера, во руиниран простор, во руинирана барака на токму таа месна или урбана заедница која што ја спомена Андреј, која што изгоре точно на 3 јануари оваа година во доцните вечерни часови. Па она што можеме да го доловиме, значи 6 месеци потоа е оваа слика, буквално отпад од оваа барака која што нашата соговорничка ќе ни раскаже зашто поточно служела долги години. Ова што можеме овде да го видиме е не само остатоци од изгорената барака, туку и многу отпад. Видовме многу плочи, да, многу е чудно што видовме буквално плочи музички, потоа видовме многу материјали, многу отпад кој што е донесен потоа, значи забележавме буквално кеси како што ги оставале најверојатно некои од граѓаните. Навистина ужасно мириса овде и не е многу пријатна сликата, ќе нагласам дека токму во близина, во непосредна близина на ова место овде изгорено и ужасно што изгледа, има многу куќи. Ќе ја посакам добро утро на мојата соговорничка Пепи Стојанова, која што всушност е жител на оваа општина, која што всушност живее од позади овој објект. Добро утро. Добро утро. Да, овде сте за да ни ја објасните состојбата со која што се соочувате. Од јануари наваму? Па вака сега пожарот беше на 3 јануари и од тогаш јас сега пред 2-3 месеца влегов за прв пат овдека, пошто имав некои најави од комшиките тука дека влегува некој живее тука и така дојдов до идејата да влезам внатре и направив некои слики. И сега тие сликите ги пратив во на страната на општина, на градоначалникот Александар Нововски и го молев да го среди ова, да нешто да се превземе, да се исчисти, пошто има вируси, корона, COVID-19, овде има игралиште за деца. Децата влегуваа внатре, ги вадеа плочите, ги кршеа надвор, значи секојдневно мирис која врне, мирис има, се шири во нашите куќи. И никако до сега проблемов не можам да го решам со ова. Јас сум како еден представник од овие тука што живеат околу ниве, да не правиме сега гужва во вирусот. Дојдов јас како представник нивни. Да алармираме и да апелираме. Вие сте се обиделе. Да, телевизија, пошто ние се обидовме, јас лично се обидов на Facebook страната, значи 100 пати да го молам градоначалникот со сите слики, со све. Што вели тој? Ги отвара пораките, реагира ли на вашите молби? Реагира на моите молби. Некога го дадов во вечер прес на новинарка, случајот. Он тамо имаше дадено изјава, валјда била во општина новинарката, и тамо он и кажал дека чека некои пари од осигурителна компанија. Така. Значи, јас лично со него не сум разговарала во очи, освен преку интернет, да. И пошто сега во вирус не можам јас да разговарам, не му работи канцеларијата за граѓани, нели? И пред тоа, сега, значи, новинарката го објави тоа и после тоа он напишал дека чека пари. Значи, овдека пари не треба да се чекаат. Тоа се случува кога? Пред колку време? Па има 2 месеца. И од тогаш ништо? Ништо, да. И сега јас пак му пишувам и нон-стоп му пишувам. Значи, упорно сум во оваа работа. И му кажувам дека секогаш ќе бидам упорна. Дека ова мора да го реши он. Пошто он е моментално сега градоначалник, нема кој друг да го реши ова. Така. И он, значи, не ми одговара на моите, него ги брише пораките. Значи, ги брише. Јас направив на мојот Facebook, јавно објавив ова све и му напишав дека он може да брише колку сака тоа што јас го пишувам. Ама тој не може ова што е вистина да го избрише. Значи, не може ова отров, овдека, мириси. Ова е буквално зараза. Ова е зараза, плюс децата од игралиште, еве го игралиштето тука, значи, влегуваат секој ден. Сега секој ден е рано, уште не се станати, иначе покасно, они влегуваат тука, јас излегувам од тамо, од дома, и им кажувам на децата да не влегуваат, пошто има зараза, значи да ги слушаат родителите, да пазат, да не се заразат. Ги земале плочите од тука, ги спокршиле по игралиште. И да зимаат предмети од овде. Да, зима. Успеавме да видиме и да доловиме со камерата од инсертите. Предпоставувам дека веќе можеби се појавуваат на нашиот екран дека овде на вистина се гледа дека има лименки од свашта има, лименки, кеси ѓубре има, свашта има, значи. И сега дали некој ги донел, ова е, значи пожарот е не нагласив, од непознат сторител е заведен. Значи 5 пожарни дојдоа, полиција има дојдено.
полицијата вечерта стоеше тука, значи како стража, како да речам сега да не погрешам. Значи го чуваше објектот која беше, пошто не беше доизгорен, не доизгаснат беше. Така. Да имаше, секогаш има опција да се понови, нели? Жарче ова она. Сега кога значи има записник во пожарна, има во полиција, ја не знам зашто му треба него ова да стои како доказ, кога има и слики и све, за да земе пари од осигурителна компанија. Он тоа го изјавил. Значи го има во вечер прес како изјава. Него измислив јас тоа. Да. И тоа ме иритираше исто, таква изјава, не соодветна е, мислам, за случајов. Значи не може ти од толкава општина, што тука, значи во општинава општо ништо не се презема. Во Дексион тука поготово кај нас џабе си кажуваме, џабе си се молиме, џабе све. Јас така дојдов до одлука да викнам некоја од телевизиите. Да помогнеме ние доколку да можеме да алармираме до надлежните за да се реши овој проблем, затоа што еве споменавме и претходно додека ни правевте обиколка околу овој руиниран објект, каде што нагласувате дека кога има дожд се шири непријатна миризма. Многу непријатна. Влегува во собите дома. Значи, и ние дури пред некој ден толку имаше мирис што стварно еве и сега кога стоиме тука вие го чувствувате мирисот. Така. Значи кога врнеше пред некој ден многу, дојде мирисот се шири на кај нас од ветерот и ветер имаше, нели? И во собите влезе и дури ние сега во моментот не помисливме дека можеби од тука е. Се помисливме негде гори нешто, а уствари од овдека е тоа. Значи. Така. Би сакала да се навратиме што всушност имаше овде. Вие сте жител на оваа општина долго време. Јас 50 години, значи во училиштето Ѓорче Петров сум учела во Хангари кога беше училиштето. И децата мои учеле, па внуците учеле трета генерација, значи. Населбата беше многу убава, значи. Овој објект овде беше месна заедница, но уште имаше неколку други имаше вака сега. Значи си имаше тука ова кај што стоиме сега беше библиотека. Така? На браќа Миладиновци. Има таму спелолошко друштво Пеони беше. Па тука има канцеларија на секретарот на местната заедница што си беше вработен на плата што се вика. И сега овдека покасно го направија овој напред простор што е како за пензионерите некоја просторија. И после наеднаш кога бидна општина, како општина, ова го затворија. И сега не знам што се деси со ова тука книги, она не сме го прателе ние предметите. Да, кој ги однесе, кај ги однесува, валјда си ги однесува во библиотеката кај што си е главна браќа Миладиновци. Да се надеваме дека не се изгорени книгите и многу вредни работи доколку имало нешто. Не се изгорени, сигурно. Значи сигурно се пред тоа однесени. И после тоа сега како што се деси ова пожаров, значи си влегуваат децата и тоа. Што да ви кажам, не знам. Ова е страшно нешто што се дешава. Многу страшно. Да. Значи овде можеш еден хорор филм да си снимиш. Да, буквално сликата е хорор филм. Значи ова е невидено. Ова е срамота, мислам, срамота и за општина, и за градоначалник, и за ова, и за она, и за општа. Ќе додадеме дека згора се има пандемија, значи во период на пандемија, дополнителнава зараза со која што се соочувате вие овде е навистина голем проблем за вас. Предпоставувам дека реагираат сите од околу. Вака сега, ние имаме спремено више, значи напишано до општина, ама не го испративме. Барање со подписи? Да, со подписи. Имаме барање со подписи од граѓани, тука што живееме ние околните. Макар што можеме и од другите места, од цел Дексион да собереме подписи, ама не знам колку би значило тоа, пошто цела местна заедница како општина е катастрофа. Ово е Дексион, мислам, овде. Да. Овој дел. Овој дел, така. Да, за овој дел зборуваме сега. Сега во тоа стои во барањето, дека бараме од градоначалникот да се реши проблемот со ова, да се сруши или да се исчисти или да се реновира. Они не знам кој план имаат воопште, они не ни разговараат со нас за тоа. Се над нас, што се вика, нели, како функционери. И тоа барање, значи после ова ако нема више ефект, што ние викнавме вас да снимате, значи кога ќе го објавите, ако нема ефект, значи дека ќе го испратиме преку архива со бројче со све регуларно, ако треба и на суд ќе одиме. Така. Значи не се откажуваме од случајот, јас и му кажав на градоначалникот дека никако јас лично, како толку стар жител овде, нема да се откажам од случајот.
Така. Ќе го решам до крај. Ние искрено се надеваме дека како медиумска куќа ќе ви помогнеме да го засилиме гласот и да допреме до надлежните и да реагираат на ова. Се надеваме дека ќе помогнеме. Уште еднаш ќе ви кажам, ви благодарам за тоа што дојдовте, што не упативте за овој проблем. Ви благодарам уште еднаш за благодарам што дојдовте, што не сакате да ни така, помогнете. ние сме секогаш тука за граѓаните, како што спомена и Андреј, значи кога има некаков проблем, Алфа е овде да помогне, да го направи тоа што е потребно како медиум. Така е, колеги, јас од овде ќе се одјавам, на вистина е непријатна сликата, нема многу да се зборува и да се опишува, бидејќи на вистина сликата го покажува тоа што е овде, дополнителната непријатна миризба и секако она што нели ево мислите дека оваа зараза која што се шири, а сега се уште нема деца во игралиштето од десната страна, но како што кажа нашата соговорничка, подоцна децата се будат и доаѓаат овде на игралиште, на вистина е голем проблем, па тоа е таа сликата што ја пренесуваме од овде и се надеваме дека ова наскоро ќе исчезне.